Одлична, како и секогаш е одлична. Кристи Рејчел Трајковска, па добре ли? Трајковски. Ама, добро, ама ајде бе, аз презиме. Трајковски сте сите дома, Трајковски. Трајковска треба да бидеш. Трајковски, без вас секогаш имате грешно за тоа. Трајковски. Трајковски, многу битно да се запамти. Да. Па добре ми дојде. Е, среќна Нова година, ајде, многу. Стара нова, сите овие што поминаа, да, празнициве и така натаму. Чекавме да поминат за да не се честитаме нон-стоп, во едно да потфатиме. Е, па така. Како си ми? Супер, супер. Гледаш сега за Нова година 2024, не смееме да бидеме негативни. Ова да бришеме. Да, тоа така само, е, така е. Во новава да влеземе со позитива. Само со позитивни, да. Тоа само. Ама ти изгледа тоа, е, супер. Малку се поправив, да ти кажам. Не, не, не. Ама празниците се криви. Супер. Е, па така, празниците се јадиме, така, масата е полно. Така е, да се надеваме дека... Лепче, сега парите? Ти? Кој ги зеде парите? За во лепчето. Ти? Парите не, далеку ја ги зима парите. Ја ги носам, ги зимаат дома парите. Е, знаеш, има тоа. А, да. Иначе, кај децата се падна. Додуша, ова прва, пошто ние и на Василица правевме, и, знаеш, два пати, два пати правиме дома, да. Добро. Така да, во едниот пат татко ми ни беше на гости, па кај него се падна. Аха. Па сите вака гледавме тажно. Добро, друг пат не го викаме на вторава паричка. Така да следнава мораше да се падне кај некој од дома. Ева, да, кај вас? Кај нас? Правиш ли паричка? Па да, да. Супруг ми. Мислам дека татковци сите фаќат оваа година. Татковците? Татковците. Па тие се тие кои што треба да биде парата, вие да зимате. Е, па парите, бе, се, убаво си паднала паричка, да. Многу убаво, браво. А ти правиш леб со парите или? Не, тешко тоа. Јас да правам? Да, тешко тоа. Не, не знаеш. Да, не, јас знам да сечам и да барам паричката. Па да бараш паричката. Но дел од овие специјалитети филипински, да, знам да ги правам за чудо. Да. Односно, да ти кажам наискрено, ја ова можеби јас да го правам. Да, ајде. Додуша месава, не знам сега како ќе ги погодам ова тука што ти е. Така нешто, да. Но јајцево на око нема никаков проблем. Оривче ќе го погодам вака, така. Ова е душичка. Ова не, ова е специјално на мајка, на свекрва ми салата. Ова е од свекло, од свекло. Па туршија, не? Туршија, добро, кисело, ама луто. Абре, не знаеш колку луто. Значи, чекај, бре, Кристи, да ми објасни што е, како е. Свекло? Свекло. Е, сега, чекај малку. Среќен роден ден на мамо Благица Трајковска. Те се посакувам многу здравје, за многу години да славиш роден денот. Фала многу што секогаш да бидеш со нас и многу ве сакам. Е. И ние ве сакаме. Среќен роден ден. Ау, денеска многу роден дени. Многу роден дени. На Ивана е роден ден, на свекрва ти е роден ден. На жена ми е роден ден. На жена ти? На жена ми, на сите им е роден ден. Горана. Горана, среќен роден ден, Горана. Е, нека здраве жива. Ајде, јавете се, ако треба да честитаме уште на некој. Ајде, се собрало. Значи, зимницава и се погодила. Значи, се погодила. Значи, рецепта, мамо, се кажува. Ама, како? Не. Ова е Тања, само Тања. Ова е само специјално. Ова специјално следно доаѓање да ми дојдеш со напишана рецепта. Да, рецепта. Да не ја викам свекрвата тука да доаѓа. Свекрвата ќе ми дојде. Ова е божанствено. Не, супер, ова е преубаво. Ова е како лутеница, нешто така, сецкана лутеница. И пипарки, али со свекло. Јас се кажувам, не јадам живо свекло, ама со ова, леле, и чекај се, ама ова го донесе заради свекрвата, така? Да, заради ова во Филипини тешко дека го прави. Не, ова од свекрва ми. Затоа ќе мешаме со филипинските, со македонски. Чекај, сега ај малку да се задржиме. Филипини секогаш интересно како тема, нели, верувањата таму, сакам малку вака постновогодишно, Да, има тука во Македонија имате многу верувате нешто вака. Кај нас, знаеш, многу имаме смешни верувања. На пример, не смееш да меташ. Да меташ, да метиш на нојче, пошто ти извадиш богатството. Ќе ставиш го надвор. Треба да влезеш. А кога не смееш да метиш? На вечер само, на вечер. Нова година? Не бе, секој ден. На вечер! Леле, не нада. Добро. Навечер не се мети. Па добро, кај нас има, навечер не се чисти. И секако, кога вие имате, кога чешат ова раците, дека ќе земаш. Да, ќе земаш парите, нешто, е, па така исто. Исто така Нова година. Да. Ова е веќе кај нас е традиционално веќе дека мора да скокаш. Зошто? Пошто да бидеш повисоко. Пошто кај нас понисоко, да, така си. Да, и како, кога скокаш? Кога ќе скокаш, мора да скокаш, да, 12. 12, да, среќна. Сите скокаат, а ова е традиција, ептен. Значи, и исто така имаме паричка, ќе ставиме во кутија и треба да да чукаш толку многу силно, да се лоши работи да извади во куќата. Аха, да, добро, да ги избркаш лошите духови. И исто така имаме верување дека пансит, на пример, ова што направи претходно тука, или нудли, или спагетите, што е долго. Треба да има секоја прослава, пошто ова е, значи, долг живот. Аха. Традицијата, ова треба да има. Затоа денеска имам спагети за свекерва ми. Да, така. Браво, да, секој, не, мора. Тоа дека се брзала, него спагетите си имаат символика, така. Символика тоа, да. Така е. И така, имаме исто така за ова, за бебињата, кога не смееш да кажуваш многу, многу да гледаш, на пример, тука кога имате, да не го урочиш, и да плукате нешто така. Да, исто тоа имаме. Да, па добро, и имаме пуеран сок, така. 40 дена имате вие за бебињата? Не, немаме. Од прв ден е веќе во Facebook. Значи, ова е сите гостите веќе ќе дојде дома, кај немаме така 40 дена. А? Кај вас 40 дена нема. Е, 40 дена, ама тоа е убаво. Е, па тоа убаво, не, за здравјето, не, да. Ама кај нас сите гости, да. Сите гости, село, село. Да не го урочат, знаеш како викам. Па убаво, вистина, 40 дена. Ова е интересно. Секоја земја имате што е веруваме. И ова јајцето што имате тука, па да се породиш полесно. Да. Све си научила, бе. Вижте, све си научила. Е, па така. Дај малце, кога зборуваме за Филипини, малку низ фотографии да зирнеме, може? Може. Фотографии, да ги прокоментираме? Да, може. Ајде. Ова е интересни факти на Филипинци. А, ете го, ова не се факти, ова е керка ти, да. Керка ми, ова е... Сака да пее, веројатно. Не, сакам да кажам дека во Филипини многу е дел на традицијата филипинска е караоке. А, да, значи ја таму ќе се снајдам одма. Сакам да кажам, значи, а да, еве па супер. Секоја слава имаме, морат со караоке. Е, сега, следна сезона јас, не прашувајте кај сум, во Филипини, караокиња ќе правам. Караоке, па да. Караоке е најважно во Филипини. И ова е исто така символик на поблиску да бидеш со социјална, да бидеш, ова е за возрасни, за деца, за сите тоа. Браво, па убаво е кога со песна проаѓа денот, зошто да не? Браво, убаво ви е ова, убаво ви е. Сите пеат, значи пееш, а? Браво. Не, не да пеам, и играм. Ајде следно. Најследно. Ајде следно. Следна фотографија. Ајде. Ете го, ова е нашиот секојдневно превоз во Филипини. Се вика, вашиот ЈСП. Се викаат џипни. Ај да, ЈСП. Вашиот ЈСП. Ова е џипни, значи секојдневно. И гледа сега, ќе ти покажам. Ова прозорот. Ова нема шанси да го утнеш. На, чекај, ова гледаш прозорот, дека отворено. Ја не гледам прозорот. Значи, ова е промаја. Кога Па подобро, кај нас паѓаат у несвесот, кога ќе седиш вака, вака, вистина, ова дуват, убаво што ви текнало да бидат отворени. Значи, така е кај Филип, Па иначе ќе се угушиш. Кај нас не треба клима, ништо, па што, ајде, жешко е кај нас. Немаме зима, затоа отворено. Ама гледаш како декорирано, со многу различни боја. Одлично, да не може да се утне, реков јас, со сите бои. Да, да. Кога ќе видиш во Филипини, одма сите, секој страна имат ова џипни, да. Да, да. Добро, одиме следно, значи ова е филипинско ЈСП. Филипински, да, ЈСП. Одиме следно. Следно. Ајде, режија, многу сте барни. Е, од кај се јашува? Во Филипини имаме страст за бокс. Аха. За боксинг. Добро, да пазам што зборам. Ова е Мани Пакјао. Дали знаеш? Мани Пакјао. Мани Пакјао. Како не? А Мани Пакјао е 45 години, размисли. 45 години, а имат 22 чемпиони во светот. Ми разбираш? Да. Значи, тој ќе имат сега во април, ова година, во април 20-ти, и секогаш, сакам да ти кажам, Ненад, кога тој имат меч, Добро. Сите филипинците е дома, Сите седнат пред телевизор на или во сала, телевизијата. Да. Значи сите. И баре исто така криминали, пошто имаме секако секојдневно се случуваат нешто со криминалите, Да, џепчи. падна на нула. Ми разбираш, пошто сите е дома гледаат. И криминалци да, криминалци гледаат. Толку ние, како, кога тој имат мач, како национален празник во Филипини. Јасно, јасно. И тоа е многу. Значи, Мани Пакјао. Браво! Браво! Ајде, понатаму. Ајде, следна фотографија. Зборуваме за Филипини, па после и за јадењева. Ова, значи, Филипинците е многу сакат своите трговски центри. Значи, ова имаме во Филипини три најголеми трговски центри во светот. Да. Зошто? Затоа што им се климатизирани. Кај нас е многу сакаме да влеземе, да Да шетаме, иако дури не да купуваш ништо, ама да се дружиш, да сакаш да одиме во ресторани, така да јадеме. Весел народ се филипинците, нели? Ха? Весел народ. Да, весел народ. И кај нас Како тебе се сите. Е, па сите, сите позитивни, така. И ова, гледаш ова молот, ова SM, Mall of Asia, SM Mega Mall, SM North EDSA, ова имат 474 илјади квадрати. Е, размисли колку е голем. Нема што нема, значи. Значи, се има. Ама кога ќе шеташ внатре, мораш, имаме како баги, знаеш ова, да можеш да шеташ. Да, значи, не можеш да завршиш за еден ден. Е, тоа. Значи, филипинците многу сакаат трговски центари. Е, ова е бисери. Значи, во Филипини е најмногу голем за купувачи за бисери. Пошто кај нас многу убави бисери. А, е, тука сега ќе се расправаме. Ти охридските ги знаеш? Да. И? Е, па не знам. Но коментар. Е, тука више ќе се расправаме. Не, кај нас е Имаме и ние, бога ми, кога станува збор за бисерите. Во Филипини, Orient of Pearls. Океј, next. Добро, имате и вие, имаме и ние. Ај, тука нема да се расправаме. Одлично, охридски бисери, мораш да ги видиш. Па, охридски, да не кажам. Ова се, а ова исто така е дел на трговски центар. Гледај само како е. Да. Одлично, одлично, ме убеди, ќе дојдам. Да, да, ќе дојдеш. Добро, одиме следно. Следно. Готово со караоке, ова со трговски, е топло. Е, ова е, гледај, па, ова е обично со бисери. Ова обично во продавници. Значи, се продават бисери. Добро, следно. Да, следно. Чекај, бираат од режија, бираат бисери. Кажи, Jollibee. Jollibee. Yes, Jollibee. Ова е најомиленот во Филипини. Jollibee исто како McDonald's. Значи, ова е фаст фуд. Фаст фуд. Ама ова е од мали деца, дека мораш да би, значи, ова е најомиленот. Значи, не може не да одиш таму како секој ден. Така е како символика на од детска радост, така. Така е, да, така е, Jollibee, значи, Jollibee. Jollibee, да, го сакаат сите, од најмали до најголеми и редовно го посетувате. Да. Така е, тоа е фаст фуд ресторанче. Е, тоа, ова е традиција со баба, со возрасни, со секој, па, ова е како, како се вика? Бакни рака? Не. Почитување? Почитување, почит. Почит, за почит, секој пат кога ќе дојдеш надвор, ни мали деца до горе, до возрасни, треба да фатиш раката, вака, во челото. Да, и ќе кажеш mano po, кажи. Mano po. Mano po. Е, така, mano po. Од сега така ќе те дочекувам, кога ќе ми дојдеш во емисија. Така, интересни. Mano po. Mano po, е, така. Така треба почит во Филипините. Така е. И само кон бабите, не само бабите, па тетка и кој, да, постар од тебе. Добро. Да, ова е така. Значи, ајде сега храна, да рековме појадок филипински. Филипински, различни филипински појадоци. Може. Но, океј, сега е, ова се викат, значи, целата кај ти е? Значи, а? Ке целата. Па за перење. Добро, значи, за перење. Вредна си била, вредна си била. Нема да носам нечисто. Океј, сега, имаме четири различни, Ненад. Сега, ти ќе средиш и ние имаме тука ова е месо. Значи, сабајле, 7 часот јадиме месо, размисли, свинско. Ова е благо, благо. Ама ова е благо месо. Благо месо. Е, па тоа е тоа месо. Да, па еве, со ова ќе фаќам. Благо и ова е тапа. Чекај, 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 малку. Тапа, мапа, ништо не те разбрав. Ова е благо, ова е благо месо од што? Од свинско. А, свинско. Сега ќе А готвено вака. Нешто за да биде благо, со некој сос? Е, па, ќе маринираш. О, ајде, уште. Во едно или во сите по едно? Овде? Не, различни се. Е, уште. Добро. Се викат ова тусино. Тусино. Океј. Добро. Е, сега, имаме тапа. Ова е тапа, ова е од, како се вика, телешко. Ова е направена на мој пријател Вини Грамата, фала многу. Океј, ова е тапа, пиши, стави. Во другото. Во другото, се различно, имаме телешко, сега, има некоја специфика, нешто? Ба, ова е маринирано со соја сос, со шеќер, со лимон, со лук. Е, така, маринирано тоа. Добро. Да, така. Во ова, така, во втората. Да, во втората. Е, така. Ти дотерај малце. Да, дотерај, така. Добро. Добро. Е, сега имаме саламче, ова е саламче, викаме хамсилог. А, хам. Хамси? Хамсилог, кога ќе ставиме. Хамсилог, добро. Хамсилог. Ова е тапсилог. Сега стави, вака на четири страни да го ставим, малку така да смениме декорација. Океј, хамсилог, хамсилог. Ајде, хамсилог. И хот-дог. Хот-дог, хот-дог. Добро, ова е стандард. Стандард. Така, да. Вишла. Вишла. Е, така. Ќе декорираме, ќе видиш. Добро. Океј, сега ќе ставиш по две јајци. На око. На око. Две јајца на око. Јајце на око. Така е. Да, јајце на око. Добро, а како го викате во Филипини, јајце на око? Па итлог. Како? Итлог. А, добро, итлог. Ништо специјално. Не сте смислиле нешто оригинално. Оригинално. Итлог. Ема, што? Јајца, што тоа? Е, па јајца, како јајца. Јајца. Добро. Океј. Добро. Океј. Секаде по две? Да. Добро. И ова е доручок, да речеме, во Филипини за една личност. За една личност. О, ајде сега тука. Секоја од тањирите. Добро. Така. Добро. Ајде за тапа да биде три, кој ќе јаде тоа, ќе пошто тапава да не е тапа. Да, тапа, тапа. Да. Знаеш што значи кај нас тапа? Да. Тапа, значи, тапа, не е добро. Вистина? Или тапа за шише, две значења има. А тапа, демек, не си добра, лоша си, тапа си. Тапа си, е, сега, фала многу, да. Океј, ајде, главс, ова значи е тапа. Ама не е таква тапа, ова е филипинска тапа, добра. Филипинска тапа е добро. Е, така. Сега, ајде, стави ова. Ајде. Чекај. Одамна не ме ангажирале вака, добро е, добро е. Што треба сега? Океј, сега. А, да ставам ракавици, добро. Ракавица, ова сега. И ќе ставиш орисот. И вака, ќе ставиш орисот тука и вака, бум. Значи ќе имаш тука орис, да знаеш. Вака, повели. Не ти гарантирам како ова ќе излезе, пошто да не, ќе видиш, јас ќе направам ова. Ова само за тебе го правам. Шери доматите. Опа. Добро, ти средувај шери доматите, ајде, јас ќе ги калапчиња, значи треба ова, значи, оризот во калапчиња. Добро. Сега, ова ориз, знаеш да готвиш ориз? Па знам. Знаеш. Е, па добро, а барем ти помагаш на сопругата. И посебно сега и роденденот, Гордана. Гордана, така? Горана. Горана, значи немој да Сите ја викаат Гордана, да. А, немој да готвиш денеска, нека не дека работи дома, чува децата, све. Ајде, стави тука. Сега. Како ќе кажеш, Кристи? Така. Роденден, како не. Ах, денеска како се погодивме. Добро, ако, добро, не се бунам, ајде. Сега стави. Сега, до горе ова треба да го направам. Ќе има за сите? Има за сите, за четири чини. Не, подобро е другото помалку ќе биде. Да, може. Ова тапа ќе го оставам на крај, пошто да, тапа. Тапа. Тапа, да бидам скроз тапа. Добро. Е, така. И треба да Знам, знам. Е, па гледаш. Абе, не, бива помалку, јас само не кажувам дека знам. Пошто знаеш како е, ако кажеш дека знаеш, толку ти е работата, маф ти е после работата. Да. Бум. Знаеш што значи маф ти е работата? Океј. Добро. О, гледа. Тебе кој си играл на песокот. Браво, браво. Ајде. Океј. Браво. И кога се појадува во Филипини, имате нешто вие специфично, демек треба многу рано, па ти кажам веќе за 7 часот. Само во 7, а? 7 часот јадеме пред да одиме на школа, мајка ми веќе готви, ова се мириса дома. Па така е традиционално. Многу бе со оризов од сабајле? Оризов сабајле, месо сабајле, понекогаш риба. Аман бе, што направивте за доручек? Е, па доручек е најбашно, така веруваме. После на ово што јесте во текот на денот? Е, па уште јадиме ориз, па. Ао, леле, професионален си. Па тоа, јас сум спремен за Филипини, да ти кажам. Е, па спремен си, да, вистина. Во сезонава да завршам, терам. Да, ќе тераш, а? Со тој автобусот, како го кажа? Како го кажа автобусот, овој што го гледавме? Џипни. Џипни. Абе, џипнито го фаќам. Џипни фаќам и терам. Да. Добро. Така. Браво, браво, Неначе. Добро. Ја викаш ќе ме биде. Опа! Добро. Браво. Е, сега ќе декорираме нешто така. Ја мислев дека нешто ќе ги во вид на бомбици ќе правам. Зошто ги ставив ракавици, бе, кажи ми ти на мене? Е, па... А? Колку така? Е, па така, нешто. Не, добро, да личам на кувар, на готвач. Кувар, да. Добро. И после ќе ставиме салаче, без само сос. И тоа. Еве го, тапа да го збогатиме. Имаме колку убави. Е, перфектно, тапа за да не е тапа. Да, значи, темата. Добро. Океј, сега ќе ставиш салата. Салата малку тука, малку тука, ова. Само да не со киселина, добро? А, со ова ќе фаќам, добро. Океј. Да не се. Помалку нешто, како додаток. Е, така. Додаток. Ние обично ставиме тука зеленчук, се викат ачара, од папаја, ама секако нешто Е, да, смениме нешто така. Нема, во Тафталиџе не успеа папајата. Успеа, да. И немаш се од кај да земеш, добро. Е, така. Е, така. Е, сега тука. Леле, види како богат доручек има. Доручеков стана ручек, јас да ти кажам. Али свекрвата многу да ја поздравиш. Да. И ова следен пат рецепт обавезно. Рецептот. Сега не се ни прави, така да таман за следна сезона. Ќе кажам, обавезно. Сите од Македонски Брод, вистина, само бараат за рецептот на А зимници правите вие Да, во е, колку имаме тегли, знаеш. А шо со ово што ги правите? А? Какви зимници правите? Па тоа. Филипини, не е свекрвата. Свекрвата знам дека прави. Не, Филипини зимница дали? Како Филипини, има, немаме зима. Е, па, ајде, бе, не, немаме зима. Да. А, да, па летни, па летно. Да, летно, летно, летно. Тадан! Ајде сега. Вау, гледај колку доручек направиме за 5 минути. Па како брзо кој Па добро, сега 5 минути не баш, ние 5 минути овде, ама треба ова да се подготви, така е. За готвење, но за добар муабет, вака да ги свртам. Вака. Океј, ќе ти кажам сега како се викат. Сега треба да научиш повториме, да почитувани гледачи, да си знаете. Кога ќе ви дојдат гости, а сакате нешто ексклузивно, филипинско. Така, филипински доручек. На пример, можете да им кажете: „Што сакаш да ти понудам?“ Имаме Хацилог. Хацилог. Хамсилог. Хамсилог. Хацилог, хамсилог, добро. Тапсилог. Тапсилог, ова ќе го запамтам. И тосилог. Тосилог. Да. Тос или тост? Тосилог. Тосилог. Тосилог е ова. Ајде. Тапасилог е ова. Океј. Хамсилог. Да. И ова беше Хацилог. Хацилог. Ла, ла, Готово, браво, решивме значи, се. Решивме. Имаме четири појадоци од Филипини. Ето, почитувани гледачи. Да. Многу ти благодарам. Секогаш. Јас сум среќна кога сум тука и колку е позитивна енергија има тука. Е, тука се погаѓаме и ние сме среќни кога си кај нас, затоа што и ти ја имаш таа голема позитивна енергија која што заедно ја пренесуваме на гледачите и малку ведрина во она зимско сивило денеска. Така. Така ли? Да. Фала ти уште еднаш, поздрав до дома. Фала многу, Ненадче. Ајде се гледаме пак. Да ни дојдеш пак. И тоа за брзо, ќе се дружиме. Чао, чао. Имаме уште гости, бидете тука.